Почитувани, една година помина од владеење на Саша Богдановиќ како градоначалник на Центар и една година жителите на Центар не видоа никаква корист од тоа. Во оваа година видовме лаги, неработење, нефункционалност, ѓубре на секој чекор и никаква грижа за животната средина. Богдановиќ не успева да ги исполни своите ветувања што ги има напишано во неговата сликовница наречена План за живот. Проектите кои ги вети дека ќе ги направи до крајот на 2018 и почетокот на 19, а не ги реализира, се изградба на дневен центар за деца, реновирање на просториите на урбаните заедници, здравствена заштита и нега на лица со физичка попреченост, решенија за сообраќај и животна средина што гарантира здравје и безбедност и нула глад во општина Центар, отварање банка за храна. Единствено што успеа е да реконструира само две улици од 30-те што им ги вети на жителите на Центар. Почитувани, во оваа година не видовме никаков почеток, ниту најава за изградба на ниедна капитална инвестиција. Нема почеток на изградба на гасовод, нова градинка во Маџар Маало, ниту пак почеток на изградбата на новата сала на Работнички. Но затоа сме сведоци на нови партиски вработувања и полнење на администрацијата во општината и во ПОЦ. Центарци на своја кожа ја почувствуваа неспособноста на СДСМ и градоначалникот Богдановиќ, кој покажа и докажа дека ниту има визија, ниту знае како да ја направи општина Центар поубаво место за живеење.